Здраво, дечки. Прво, да, вау, огромен број. Прво, сакам да споделам нешто со вас, баш приеска на Даре му го кажав. Дел сум од настанов, мислам дека од второто издание, што почна горе на први спрат и ни малку толку луѓе немаше присутни, па потоа продолжи горе под кровјето, кај што веќе почнавме минатиот пат, онака да е баш гужва и да се туткаме, за сега да сме тука, следното рековме на стадион. Така да многу ми е мило што JS community-то расте, што се повеќе луѓе доаѓа да наслушнат и се надавам дека ќе има и се повеќе луѓе кои што ќе бидат и на другава страна да споделат со нас еден куп интересни работи. Уште една работа, уште еден така малку повик, го носам товарот онака на плеќи дека сум првиот женски спикер на JS на јубилејното 10-то издание. Во публика гледаме еден куп девојки, кои што знам дека имаат што да кажат и што да споделат со нас, така да, така еден фин апел во некој од следните изданија да дојдат тука и да бидат дел, еве не е страшно. Аплоз ве молам. И фала ти на убавите зборови, утнав да најам дека имаме првата женска спикерка, онака уште еден аплоз заслужува ова. Супер, на кратко интро, која сум јас? Јас сум Кристина Спасевска, Node.js developer, full stack, ќе видиме на последните слайдови, зашто онака не го ставам тоа full stack. Во принцип, 90% од тасковите ми се бекенд, така да куцам Node.js секој ден и една така, друга убава улога, која што многу ја сакам, заради тоа што вклучува многу knowledge sharing. Тоа е, јас сум ли тренер на Седаца, поздрав и до екипата нормално што е тука, што денеска дури морав да ги пофалам, избега од час, имаат настава во природа за да бидат тука и да следат сушност лекција Nest.js, што има дел од материјалот, така да дички браво за вас. Така, на почетоков едно мало интро сакам да дадам, односно зошто баш овие теми, од каде дојде идејата за токму овие работи што се делот насловот на презентацијава. Работам во Дебт, која компанија која што е глобална, веќе на секаде ни светот има канцеларии, не можам ни да добрам колку, веќе сме скоро 5000 луѓе на глобално ниво, што значи дека има еден куп проекти и еден куп технологии. Значи, која ќе кажем еден куп технологии, буквално се имаме. Значи, се грижиме за убав код да напишеме, се грижиме за нели да ги склопиме фронтенд бекенд технологиите во едни убави апликации, убави веб апликации, сајтови и така натаму и буквално имаме најразноразни проекти од најразлични технологии, најразлични архитектури и може се да се најде. Кога доаѓа човек кај нас на пример да се запознае со компанијата, кој ќе кажат што работите, се работиме, буквално се. Е сега меѓу сите тие куп на проектчиња, немавме едно барање. Тоа е проектот во кој што јас работев година дена, да се направи една платформа за геймери и барањата ни беа следниве. Тоа беше една платформа која што има articles, односно статии, каде што луѓето кои што се заинтересирани за крипто, или ќе го бутнам пивово, сори, луѓето кои што се заинтересирани за крипто, може да дојдат да прочитаат најразлични работи, може да се информираат за игрите кои што се со NFT-а, со NFT карактери, може да аплицираат за scholarship за една од игрите и така натаму. И имаше разноразни функционалности кои што требаше ние да ги изработиме како development team. Убава работа е што беше прва шанса може би што на проект сум од самиот старт и бев дел од сите те архитектурни одлуки. Односно, соработувавме заедно со нашиот solution архитект кој што дојде и склопи една ваква архитектура за нашиот проект. Значи, ова беше текстекот кој што го работавме за, на тој проект, кој што use case ќе го презентирам денеска и како нас не ги реши проблемите. Може би решението не е апликабилно за секоја апликација, но нас не ги реши проблемите и буквално онака деновите ни ги направи многу полесни во однос на некои работи. Фронтендот беше Next.js, React TypeScript, Chakra, Contentful како CMS, бекендот, каде што јас имав најголем удел да работам, тоа беше Nest.js, Postgre како релациона база, Redis за кеш и GraphQL како тип на API кој што го градевме со помош на Nest.
DevOps, имав на Azure Pipeline и се тоа беше хостирано на AWS. Овај дел само сликичката од платформата, нема корисни информации за читање. Во принцип, ако не се чита нешто, јас ќе ви прераскажам на следове, така да не се грижате. Е, сега, како овој текстек, особено на бекенд дел, како нас ни ги реши секојдневните проблеми со кои што се соочувавме како или, луѓе кои што треба да најдат решение на сите тие бекенд предизвици кои што ги имав. Првото нешто кое што беше одлука, односно како да го градиме тој бекенд, беше Nest.js. Зошто Nest.js? Имаше колега, не знам дали е тука присутен, на Volume 8, Beer.js, што имаше една феноменална презентација за Nest.js, што многу ми е мило што дојде и тоа беше првото издание. Браво! Знам дека аз дојдов живели да направам со него и да му кажам супер, ми украде темата, ама јас ќе биде истото, ама не баш истото. Така да баш ми е драго што тоа издание беше токму посветено и мислам дека за прв пат се спомнаа бекенд темите во JavaScript, така да јас ќе продолжам малку на десетово, некако парни ви изгледа така ќе ги тераме. Зошто Nest.js? Сите знаеме и ова е на супер дефиниција, но сакам јас да ви кажам од моје гледиште зошто како Nest.js ни помогна и зошто сметавме дека е најкул фреймворк за бекенд на JavaScript моментално што постои. Да, скалабилно е, буквално не е ограничено со каков тип на апликација, буквално секаква апликација може да се направи. И има интеграција со се и се што. Ова е само делчиња од оние работи кои што сакам да ги спомнам. Нема многу да зборувам за Nest.js, заради тоа што колегата имаше супер презентација и демо. Прво користиме TypeScript. Јеј, супер. Значи имаме strictly type language кој што ни овозможува да работиме со типови и веќе да знаеме и да ни е нели предиктив се она што треба да го добиеме како резултат. Нормално тоа не прави уште подобри во и поефективни во самото кодирање. Nest има специфична архитектура која што не тера работите да ги делиме онака на организацијски единици, така наречени модули, и се да се развива во околу нив. Односно, кога ќе дојде некој прв пат да работи на нашиот проект или на било кој проект, многу лесно ќе се снајде. Зошто? Заради тоа што се е убаво организирано. Тоа може би некој ќе го смета дека е нели, уделот на конс, но јас сметам дека е баше добрата страна на не за тоа што не тера самата апликација да ја градиме во една убава структура. Не наметнува така да градиме, тоа е супер. Има подршка и интеграција за буквално се што ви треба. Односно интеграција со GraphQL, логирања, различни бази, се и се што. Nest има, мислам дека до сега не сме сретнале некој проблем да треба нешто да интегрираме, а Nest не може да го направи тоа. Буквално со се живо и диво има интеграција, има модули, има се што ви треба. Еве баш во демото ќе видиме како интегриран GraphQL како начин на градење API и CQRS патернот, кој што е малку невообичаен и мислам дека до сега не сме го спомнале на некој од овие JS изданија. Easy unit testing, да, баш онака музика за нашите уши. Поради самата таа поделба на работите, на убаво организирани единици, го прави самото куцање на unit тестови многу лесно, заради тоа што, онака буквално, секој сервис има unit тест, секој резолвер, контролер и така натаму е многу лесно за буквално куцање на unit тестови. Има убава документација, одлична community. Мислам дека една од најубавите документации некогаш на фреймворк напишана е токму на Nest.js. Неверојатно добра и лесна за снаоѓање. Нема само happy case сценарија, него има баш и не толку happy case сценарија и некои детални работи кои што навистина ќе ви помогнат онака да изградите една супер апликација. Versatile, разновиден. Ова го спомнав и пак ќе го спомнам. Nest може би некогаш важал дека за мала апликацијичка супер, ќе направам Nest.js апликација, ама за некоја голема сепак ќе користам .NET или Java. Сега веќе не е така. Во Nest.js се направени онака доста големи гломазни апликации кои што Nest ги носи онака многу лесно и нема никаков проблем. Вака некако изгледа таа глобална структура на Nest, односно како е поделен Nest. Се е поделено во организацијски целини, така наречени модули. Внатре во модулите имаме еден root модул, кој што е app модулот, каде што од таму во него лоадираме се што ни треба и од таму продолжува на разгранување на модули, како што, например, овдека ни се
Users модулот и Books модулот, кои што внатре во нив се поделени во фолдери и секој фолдер внатре си ги има сите работи поврзани со таа функционалност или тој ентитет внатре во него. Например, во Users модулот, во Users фолдерот имаме контролер, Users, сервис Users и така натаму. Нормално, юнит тестовите би биле внатре во него, така да сесија посебно во фолдери и многу лесно може да се снајдат. Особено луѓе кои што се на почетокот на кариерата, каде што би им требало повеќе гайданс, нели, што е каде, со нес не би имале проблем, буквално ништо да најдат кој им треба нешто. Ова е она кор, исто продолжуваме со малку архитектурата. Вака би изгледале тие фолдери, како би биле работите поделени. Овие модул TypeScript файлови се оние носителите всушност на самите модули, каде што сите депенденција ни се наоѓаат тука, сите информации и се што му треба на тој модул буквално да функционира, го пишуваме тука. Понатаму ги имаме контролерите кои што ги конзумираат реквестите за секој модул и сервисите за, нели, поврзани со тие организацијски единици. Има и многу кул работи кои што не знам дали се спомна, ама еве, нешто што јас сакам да го споделам како битно за нас, че што ние многу го користевме и многу ни помогна. Middleware, на многу лесен начин се пишуваат middleware, многу ефективно може да го пресретнете нели реквестот и да правите што ви треба со него. Guards, ова се ни ентитети кои што посебно ги користиме за автентикација, кои што тие одлучуваат, буквално одлучуваат дали тој реквест ќе се хендла или не. Ова може би другите фреймворкси го немаат, не го има и го прави тоа на многу убав начин, на многу читок начин, многу елегантен начин одлучувате дали тој реквест воопшто ќе го хендлате кај во вашите контролери или резолвери или нема. Validation pipe. Ова е една многу мокна алатка која што со помош на еден пакет class validators ни овозможува буквално бодито, било кој боди од реквестот кој ќе ни дојде, ние да провериме да го извалидираме. Значи да видиме дали во нашиот реквест има валидни податоци за да ние запишеме нешто во база, апдейтуваме нешто во база или така натаму. Многу мокно и нас искрено многу работа ни заврши ова. Значи буквално дека уште пред да дојат сите работи до нашиот endpoint, ние веќе валидираме, проверуваме, ставаме guards и така натаму. Така да ова се дел од работите кои што онака би сакала доколку некој седне и да проба да искуца Nest.js апликација, да ги проба и да види колку се супер, колку се читко убаво напишани, колку се мокни. Супер. Доаѓаме до GraphQL. Второто нешто што е многу интересно, многу модерно. Еве во Deb гледам дека се користи доста и ми беше и мене шанса едноставно јас да научам зошто е толку GraphQL баран и зошто е толку кул и зошто е толку мокни. Супер, ова е една убава дефиниција што ќе добиете презентацијата, може да си ја прочитате. GraphQL мокен заради тоа што не е оставено на она статичната страна од серверот, односно да зависиме од што ќе ни даде серверот податоци, него буквално ја префрламе моките на клиентската страна и да си земеме податоци кои што нас ни требаат за секој ентитет посебно. Значи, со помош на GraphQL, ние одбираме кои податоци ќе ги земеме за одреден ентитет, не она што ќе ни го даде серверот. Например, имаме юзери во база и нашите юзери имаат по, не знам, 150 пропертија. И ние, за да ги прикажеме на 5 различни страни, со 5 различни сетови на податоци, треба да накуцаме 5 различни endpointи доколку градиме REST API. Така, GraphQL нуди можност со едно query, работиме тука со query и мутации, со помош на едно query да земеме различен сет на податоци, различен број пати на реквестот, односно да си побараме секој пат што ни треба. Ние викаме, слушај, нашиот юзер ти ги нуди следниве пропертија, филдови. Ки има следниве, ти можеш да си побараш кој тебе ти треба и колку тебе ти треба. Може би за некој дашборд ни треба да прикажеме, не знам, по 5 пропертија за секој юзер. Може би за, не знам, за хедер ни треба по 2 пропертија, 3. Некој дисплей пејдж каде што ќе треба сите детали, ни требаат сите пропертија. Тоа во REST API треба да куцаме секој засебен endpoint за сите тие различни сетови на податоци. GraphQL ни нуди само едно query да искуцаме и ова да го добиеме многу ефективно. Така да тоа се неколку, тоа мислам дека најглавната работа што го прави GraphQL многу мокно.
добиваш оно што ти треба, буквално. Не оно што ќе ни го даде серверот, него сега веќе тој концерн на каква дата ќе дојде, му ја даваме на фронтендот или тој што го конзумира нашето API и буквално ги олеснува реквестите. Односно, не мора секој пат да влечете вие по 150 пропертија за даден ентитет, може да земете онолку колку што ви треба, што ги прави самите реквести многу поефективни и многу пооптимизирано едноставно е се. Може да комбинирате, значи, со вгнездени податоци, односно со еден реквест да земете повеќе ресурси. Например, доколку земате books, може да ги земете нивните authors, па за нив посебни податоци и така натаму, тоа се да го направите со еден реквест наспроти паралелата со REST, каде што ќе треба да праќаме посебни реквести за секој ентитет посебно. Така да ова е уште една супер моќ на GraphQL. И нормално системот со типови, каде што имаме одредени типови, работи со типови и си ги користиме онака како што го користиме TypeScript. Односно, секој пат знаеме што може да добиеме како сет на податоци и што треба да дадеме доколку треба импут на некоја мутација за да смениме нешто во нашата база. Ова е некоја паралела на REST API и на GraphQL API. Да, исто така, главната моќ е што може да комбинираме ресурси со еден реквест, додека во REST API ни треба три посебни реквести за да земеме три различни податоци од база. Како го комбинираме Nest.js и GraphQL? Односно, што е... како овие две работи играат заедно и како нас не го решија проблемот? Многу интересно што... сите три технологии, односно три фреймворк, патерн и начин на градење API, односно архитектура на градење API, некако ги угравме меѓу себе за да се она што го градавме беше имаше на убаво флоу. Затоа и беше идејава и одлуката падна на овој начин на use case да ви го презентирам, што можеби ќе ви се најде на вас доколку се најдете во слична ситуација. Нест ни нуди два начина да интегрираме GraphQL API, односно нешто слично како со базите. Имаме code first approach, каде што ги дефинираме нашите ентитети, па од нив се генерира целата таа шема. Или ја пишуваме шемата, но таа се пишува во еден друг јазик, SDL, тоест SDL файле, па потоа од неа може да ги изгенерираме ентитетите. Ние нормално во 90 и кусур, може би постоа случаевите си користиме code first approach, заради тоа што позгодно ние да си ги дисдефинираме ние сами во посебни файлови тие ентитети, да си кажеме што е, кој е секој од нив, какви проперти има, па понатаму шемата да изгенерираме од истит. Ни требаат одредени драйвери, за GraphQL користиме Apollo драйвер, Apollo сервер, кој што ќе го видиме во примеров. Вака некако изгледа, еден резолвер. Прво да видиме што е резолвер. Резолверите се нешто слично како кога градиме REST API контролери. Односно, тие се оние што ги конзумираат реквестите и од сите тие реквести одлучуваат дали, во зависност од тоа дали реквестот е query или мутација или subscription, ги претвораат во дата. Односно, ги хендлаат реквестите и гледаат што треба нашето API, нашето GraphQL API да направи во врска со реквестот. GraphQL функционира со кверија и мутации. Главните ентитети со кои што GraphQL работи се токму кверија и мутации. Кверијата ги користиме за да земеме дата, односно get повици, споредба паралела со REST API, а со мутациите менуваме податоци во база. Односно, правиме update, delete или креирање на нов рекорд. Значи, буквално нака крут операциите, ако ги поделиме, create го правиме со мутација, read правиме со query и update и delete повторно правиме со мутација. Тоа е разликата помеѓу терминологијата, на тука немаме методи, него имаме кверија и мутации кои што за нас ја вршат таа работа. Исто како во REST, Не е невозможно вие со помош на квери да смените податок во база, односно да направите апдейт или да избришете податок, но не е по протокол.
и гледаме да не го правиме тој, да се држиме до тие нели протоколи кои што се пропишани за да изградиме едно GraphQL API, исто како што со GET request вие може да креирате податок или да направите апдейт, ама не е по протокол, не е по REST протокол. Така да истото важи и тука. Не дека е забрането или не може, ама гледаме да се држиме, да бидеме културни фини, или да куцаме убав код. Така да резолверите тука се оние главни ентитети кои што ги конзумираат тие реквести, гледаат дали е тоа квери или мутација и од тука понатаму ги движат работите во зависност од тоа дали имаме сервиси. Доколку имаме сервиси, ќе се повикаат одреден сервис кој што ќе се направи, нели, да додаде податок во база, да прочита сет на податоци или така натаму и така натаму. Во нашиот случај ќе видиме како ние тоа го имаме интегрирано со CQRS, каде што немаме сервиси. Така да ни една сервисна класа немаме. Вака изгледа еден резолвер. Ќе го видиме и во код, кој што, ева, овдека имаме еден пример со сервиси, имаме едно квери, ова квери враќа некаков ентитет автор, имаме аргументи, може да дадеме ID, за да ни врати нели, автор по ID. Има уште една моќна алатка на GraphQL, тоа е ова Resolve Field декораторот. Овој декоратор Resolve Field е многу фин кога треба во рамки на едно квери, например, овој автор, или рекордот во база, си има свои податоци и секој автор има некакви постови. Овие постови ни се наоѓаат предпоставам во друга база, која што е врзана со нели primary foreign key релации со базата автор. И ова е всушност различен сет на податоци, односно друга табела во нашата база. Од оваа табела ние може физички да ги разделиме работите, односно за овој автор да додадеме уште едно поле кој што заради тоа што се наоѓа во друга табела, јас сакам физички да го одвојам од другите полиња кои што ќе ги побараме, ама сепак кога некој ќе го побара ова квери, заедно со останатите филдови од авторот ќе ни се вратат и овие постови. Ова resolve field вика, слушај, додади го уште ова поле, уште овој филд на кверито, пошто парент му е нели автор, додади го уште овој филд на парентот автор, и земи ги сите постови, прикачи ги на него. Ама бидејќи ни се наоѓаат во различна табела, GraphQL го прави тоа многу читко да ги раздвоиме визуелно работите да ни бидат на различно, нели, на различен ред барем, за да може посебно. Замислете овој автор доколку имаше на пример релација со некоја табела books, би било уште едно resolve field каде што ќе кажеме дај ми ги сите книги кои што ги напишал овој автор. Така да Многу убаво се поделени работите, се убаво, читко, јасно и доколку онака го користиме GraphQL со целиот негов потенцијал, на вистина ни нуди многу убави можности. Видовме едно query, видовме resolve field, уште едно нешто многу моќно од GraphQL се мутациите. Овие буквално ни служат, рековме, за сите останати работи кои што сакаме да ги правиме со податоци во база, односно да креираме ентитет, да апдейтнеме или да избришеме. Секој пат кога ги правиме овие работи, ни треба некаков инпут, особено кога правиме апдейт или креат на некаков рекорд во база, ни треба некаков инпут. Тука, обично во бодито ни доаѓа тој нели, инпут и се содржи од многу често повеќе од еден филд. Значи, тоа е еден цел објект, каде што кажуваме што сакаме да промениме кај постоечкиот рекорд или ни кажува кои филдови да ги додадаме и да креираме нов рекорд во нашата база. Може да си креираме дури ние посебен input тип, тоа е уште една мок што ни ја дава GraphQL, односно во секоја мутација да го провериме она body и да видиме дали input типот кој што ни доаѓа во реквестот е од онаков тип како ние што сме си го декларирале кога ја пишуваме оваа мутација. И тоа е многу фино што уште пред да проба да направи нешто во база некаква промена, GraphQL ќе го извалидира тоа и доколку види дека има мисмеч на тие филдови ќе почне да плаче и нормално ќе рече нели, јас оваа операција не можам да ја извршам и супер. Така да ќе не врати. Евака, имаме примерот со постовите. Ова е чисто примерче, имаме мутација која што вика upvote, онака votes кога ставаме, гласаме за постов дека е супер. И имаме аргументи, name, така натаму, post ID. Доколку имаме многу повеќе аргументи, замислете тука да требаше да направиме update или create. Овдека имавме едно чудо на
на аргументи и ќе требаше да напишеме, например, 20 да ги излистаме тука во заградиве горе, што вака кој ќе го видите не е баш убаво на, онака, на око. Затоа може да направиме посебен input тип во посебен файл, таму да си ги ставаме сите овие работи и овдека само да го повикаме тој input тип како буквално како валидатор, да ни провери дали, е вака, ова еден input тип. Јас земав со, мислам дека од примерот од демото, input тип, например, кога креираме юзер. Ни треба name, email, password. И сега, тука имаме три property, ама доколку треба 50 да пишуваме, па не е убавам дека во заградите да ги наредиме сите, па да не знаеме шо е каде. Вака, имаме input тип, user create detail, и тоа ќе си го искористиме во бодито за да провериме дали има меч на сите оние филдови кои што ни се потребни за да направиме било каква операција. Така да ова се некои од работите кои што GraphQL ни ги нуди, кои што ни помогна, особено кога имаме реквести големи, со многу податоци, односно со едно чудо податоци, например, за да креираме нов ентитет во база, нормално ентитетите не се како вие на демото со 3, со 5 property, а него ни беа со едно куп податоци. Ни треба вакви работи. Ова се работите кои што секојдневно ни помагаат да бидеме поефективни и кодот да изгледа поубаво. Доаѓаме до третото парче од таа сложувалка, која што е нешто што најмалку го употребувавме. Уште на почетокот кога се дискутира типови на архитектура за проектов, нашиот архитект го предложи ова како патерн и ние некако уште на старт одлучивме, оке, супер, ајке го послушаме да видиме, пошто реално никој од нас девелоперите немаше искуство со CQRS и не знаевме ни што е. Сите го учевме подеднакво. И тоа нака го учевме школски. Среќа што никој не го знаеше, па да не биде, е, ја знам како се користи ова, супер, вака ќе правиме, него сите седавме, читавме документација и го правиме by the book, за да видиме и за да го искористиме целиот потенцијал, пошто на крај на ден ова излезе многу моќно нешто, што ни замени цел оној леер на бизнес логика, каде што до сега го пишувавме во сервиси. Така, сите бизнес логика така ја пишуваме, во сервиси. Кога работиме на бекенд, користиме сервиси. И за секој ентитет имаме сервис. Имаме user service, book service, не знам, post service и така натаму и така натаму. Ова, со помош на овој патерн, ние немаме сервиси, онака скроз скип правиме на сервисите. Зошто ова CQRS, скратеница од бла-бла, Command Query Responsibility Segregation, што ништо не ви значи, на мене ништо не ми значеше, значи следно, CQRS работи на два главни ентитети, кои што се команди и кверија. Ова query некако ве подсетја на GraphQL query, нешто онака. Ние прво нешто што направивме беше го асоциравме со GraphQL query-то. И всушност така и ги уигравме двете работи заедно. Со query-то ние правиме fetch на податоци од база. И сега секој пат кога ќе ни дојдеше query, GraphQL query до нашиот резолвер, односно некој да бара податоци со GraphQL сет на податоци, да ни пушти query, ние му пуштавме query CQRS query, за да му вратиме сет на податоци. Овие ги заменуваат сите тие бизнес логики и се посебни единки, многу мали единки, што буквално би ги напишале во една голема сервисна класа, а овдека си ги пишуваме посебно. Односно, имаме команда што вика add new user или create new user. Имаме команда што вика update user. Имаме команда што вика delete user. Имаме query што вика get all users, get user by ID, get user by username и така натаму. Значи, цела таа крупна, голема логика што би ја имале во една сервисна класа, ние ја разделуваме на посебни единки, тоа се команди, кверија. И тоа е супер, заради тоа што она single responsibility патернот, викаме супер, секој си е задолжен за една работа и само за една работа. Не сервис задолжен за 550 работи, него за една работа. Тоа беше првото нешто што рековме, и супер е ова, пошто командата add new user немаше ништо друга работа освен да додаде user во база и толку. Командата get all beers или дај ми ги сите пива имаше задача да ни ги даде сите пива и толку. Друго нема. Така да она single responsibility беше супер. Исто нешто што
многу ни израдува беше no more services фазонот. Не дека ги мразавме сервисите и не дека имаме нешто против сервисите, се разбереме, фан на рестапи, супер рестапи, многу сакам рестапи, но тука нешто што излеза дека е уште поголема по-кул, тоа, нели, оделување на одговорностите, беше што една сервисна класа тежи многу и може да има едно чудо работи во неа. Рачунете секој пат каде што ќе треба да повикаме таква сервисна класа за менеджмент на юзери. Каде што ќе треба да апдейтнеме юзер, да креираме нов, да избришеме и така натаму, и така натаму. Секаде ќе требаше да правиме инстанца од оваа сервисна класа што тежи многу. Што има 1000 линии код, 300 линии код и тежи многу. Има работи кои што ние од цела сервисна класа ќе искористиме една работа. Така, инстанцирам цела класа, користам една работа, додадиме нов юзер во база. Командите викаат, супер, не треба сервиси више, јас ќе ти дадам една команда која што ќе ти го направи тоа за тебе. И викаме, одлично. Односно, онамо кај што ми требаше да додадам юзер, јас се повикував команда која што вика a new user. Онамо каде што ми треба да избришам юзер, повикувам команда која што ќе ми го избрише юзерот и така ната. Така да паралелата и тоа излезе дека е уште помокна мокна алатка на овој CQRS pattern, што не излезе супер и го игравме заедно со GraphQL баш од тие мутации, односно секој пат кога некој ќе ни пратеше GraphQL мутација, за да направиме промена во база, ние викавме команда од CQRS. Секој пат кога некој ќе ни праташе квери да земе податоци, ние му враќавме CQRS query. И тие работи толку фино ги уигравме, ги интегриравме, што немавме она heavy dependencies во нашиот проект од тешки сервисни класи, него имавме буквално испалување, онака firing на команди, кверија и евенти. Така да се тоа излезе на фина целина и нешто што онака на крај кога го сработивме проектов, седнавме и направивме на ретроспектива и свативме дека е онака ова супер кул работа, пошто додека го градиме, бевме, окей, се фокусираме на use case-от на фичерот, го градиме и супер. Од страна, кога застанавме и кога го погледнавме кодот, видовме дека едно чудо убав код напишан и едно чудо супер организиран код. Секој пат нов девелопер кој ќе дојдеше во тимот, веднаш можеше да се најде што е. Иако не го знае CQRS патернот, иако може би прв пат во животот куца GraphQL, ама многу лесно беше баш заради сите овие три работи кои што некако ги интегриравме заедно и сфативме дека од нас не ги решаваат голем дел од проблемиве во секојдневниот живот. Така да no more services, онака почнавме се радуваме на не сервиси многу повеќе него што треба, ама окей сме. Знаеме дека сервисите се кул. Всушност тука и рипавме еден цел слој на таа бизнес логика. Значи, entire архитектура се знаеме, data layer, business layer и presentation layer. Business layer од тука го нема. Односно, се ни е разделено во тој CQRS pattern на команди и кверија. И си ги повикуваме онаму кај што ни требаат. Немаме тоа dependency од оние тешки сервисни класи што може би некогаш, нели, нема, ако гледаме оптимизација, ова не беше битно, веќе кога почевме да гледаме оптимизација. Уште нешто многу кул што го искористивме, дознавме дека CQRS има ивенти. И сфативме дека овие ивентиве се многу кул. Односно, имавме ситуација, например, кога правиме апдейт на юзер во нашата база, и имавме интегрирано за аутентикација сервис Auth0. Сигурно вие сте го користеле, го користите секојдневно. И требаше, например, доколку юзерот прави апдейт на својот юзернейм или прави на пасвордот или што и да е, ќе требаше да пратиме нотификација и до Auth0. Не само она мутација, па команда која што ни го менува нашиот код во база, нас не требаше нешто да истригерира некаков ивент, за да му кажеме во исто време на Auth0, и слушај, юзеров не само што апдейтираше username во нашава база, него дај земја и кај тебе апдейтира го, пошто кој ќе се логира, ќе треба да се логира со новиот username. Тука дојдоа овие ивенти, саги, кои што ни се најдоа многу супер. Односно, онаму кај што правевме промена на податок и кај што требаше да се случи плюс уште нешто друго, ние не ја стававме таа логика внатре. Значи, ако мојата команда се вика update, или апдейтира го полето на юзеров во база, таа не апдейтираше и... Упс. Не апдейтираше и
out zero во истата логика, него испалуваше ивент кој што хендлерот го правеше тоа за него. Така да и тука расчистивме со многу работи и буквално ни помогна за еден дел што имавме event driven дел од апликацијата која што ни служеше токму за такви работи, за праќање нотификации до third party сервиси или до самиот юзер, мејл праќање за било каква нотификација или за што уште не. Така да ивентите и сагите, може цела сага каде што ќе комбинирате хендлање на ивенти одеднаш, каде што ќе пишувате повеќе хендлери за еден ивент и така натаму и така натаму. Така да ова, буквално кој сака и кој има време, ова беше за онака темава за воркшоп од 5 сати, ама се радам тоа во некоја наредна прилика ќе седнеме да го разгледаме. Така да предаме на Q&A. На кратко само ќе ви покажам демо, кое што... Да, изгледа вака. Е сега, ова е малку зум, ќе зумирам секој ентитет посебно, не се секирајте, не е ова. Видовме дека ни треба, така да не се секирајте, свесни сме. Само да проверам, табелите ни се празни, в юзер неаме, во бир неаме, супер. Одлично. Овој дел лево не можам баш да го зумирам, ама кодот ќе биде зумиран. Имаме, не стрековме структура, се ни е поделено по модули. Имаме auth, beer, mail, users, order и така натаму. Односно, секоја единка или фичер ни е поделен по модули. Нормално, во делот за автентикација имаме еден модул, кој што веднаш зумирам. Е, вака. Ги имаме сите dependency-а кои што ни требаат за овој модул за да работи. Ни треба CQRS модул, ни треба HTTP, TypeORM, ни требаат command handleri, ни треба resolver. Ова беше оно што ги конзумираше нашите реквести, пошто имаме GraphQL тука, немаме контролери, немаме REST API. И имаме logger. Ако го отвориме овој резолверов, што секој файл мора да го зумирам, окей. Евака. Се си работи во декоратори, пошто на крај на ден TypeScript, така. За секој ентитет имаме посебен декоратор, кој што кој ќе го напишеме дека е резолвер, знае што е тоа, пошто се е накуцано за нас, затоа и користиме фреймворкси, фала Богу, нема ние да ги куцаме. И ни кажува многу работи што треба да прави ово. Во резолверите, рековме, имаме некој депенденција, ова е command busот, ова е ентитет кој што при секоје испалување на команда, на CQRS команда, ова е делот од CQRS патернот, вика ги мечира командите со нивните хендлери. Event busот ги мечира ивентите со хендлерите и query busот ги мечира кверијата со нивните хендлери, пошто ни се ентитети кои што живеат засебно. Тука имаме една мутација која што ни се вика register, која што ќе користиме за регистрирање на юзер. Така. Оно што го зборев предходно, односно моките на GraphQL и Nest.js, ова create user input. Значи, јас за да регистрирам юзер, ми треба така 5-6 пропертија и не сакам сите да ги ставам тука. Односно, не сакам да ги валидирам едно по едно. Имам една класа која што се вика create user input, која што изгледа вака. Ова е комбинација на она GraphQL input type-от, што ни го дава како можно за да направиме, за да го одвоиме целото тоа боди во еден одреден input тип, и до овие класни валидатори кои што доаѓаат од Nest.js, кои што ги спомнав пред малку дека се многу моќни. Значи, ја не само што правам меч, дали ги има потребните fields, тој input, за да јас креирам user, него за секој field додавам дополнителни валидатори кои што ми е битно да ги проверам. Например, да не е еднакво на празно поле. Ако е, враќам порака email invalid. Пасвордот да има некакво, нели, некакво мечирање, односно да има барем една бројка, да има голема мала буква и така натаму, и да биде минимум 8 карактери. Значи, правам валидација уште тука, уште пред да дојде хендлањето на реквестот. Не од кој ќе дојде до база да му речам, ај, извини, сега не може, него уште кога дојде до нашата апликација, ја правиме оваа валидација. Така да со помош на тоа input type и класните валидатори ние ги играме GraphQL и Nest и буквално ги искористуваме нивните класи кои што ни ги нудат накуцани за нас за да го направиме ова уште поефикасно. И ние знаеме дека секој пат она што ќе го запишеме во база, што ќе дојде за запишување во база, ни е валиден
валиден импут, валидно поле. Ке пробаме со невалидна адреса, имам за date of birth, мислам дека ставено еден куп валидации, кај што имам дури еден custom валидатор. Може да се пишувате custom валидатори. Јас имам ова min age, мој custom валидатор, кај што е една класичка напишена, што проверува дали лицето е помало од 18 години, пошто беше гейминг платформа со исплаќања, со чуда, со wallet, па не можеше да се, нели, не смее под 18 години, така да тоа е тоа. Ке го пробаме ова, баш... Јас секако на продажба ќе ви покажам една многу моќна алатка што сите оние што работат со GraphQL топло ја препорачувам да ја користат. Ова е клиент кој што се вика Altair и кој што има на многу моќна работа нешто што се вика Docs. И ова документ ни ги дава за одредената апликација која што е на порта 3100/GraphQL. Сите можни кверија кој што ги нуди самата апликација, значи не вие да ги барате и да ги памтите, него самата си ги има тука, и сите можни мутации кои што ни ги нуди. Значи јас имам мутација add beer, add order, login, register, update user. Така да ова ги памти и сите што работите GraphQL, нака топло препорачувам, има и за Linux, и за Windows, и за Mac подршка, така да може да го инсталирате на било кој оперативен систем. Евака, ева мутацијата register, што тука, гледате, дури тука ми го чита тој create user input. Значи го зима од таа шема и го чита тука и вика, аха, ти за да креираш user, ти требаат овие сите податоци. И од тука си ги гледам, да не заборавам некој, си ги пишувам тука. Е, сега, супер, јас си ставив дата на раѓање, ама еве ќе пробам со невалидна. Еве ќе бидам 2022 година. И ако пробам да внесам user, односно да пуштам мутација, вика bad request, bad user input, date of birth, minimum age. Значи проблемот е, немаш 18 години, извини, не може. А ако пробаме со точен, тука е моќта на тие валидатори, значи не ни стига реквестот, он одлучува, уште кога му доаѓа, го гледа бодито, со тие клас валидатори го проверува и вика, извини, не може. И не враќа наст. Ако пробаме со валидна дата, вика, супер, може, окей. И ако видиме ова ни е успешен, успешно искриран юзер, овдека може да ги вратиме сите полиња кои што сме ги запишале за юзерот во база. Нормално нема да чуваме пасворди, ќе бидеме фини културни, или барем ќе ги чуваме на друг начин. Чисто да провериме дали во база имаме юзер запишан. Ева го тука. Уште нешто, за да не должам многу, ќе ме кара веко, уште нешто многу моќно што сакам да ви покажам е она со ивентите. Односно, пошто мислам дека немаме пива, ќе треба да додадеме некое пиво сега, така да ќе го уклучам ова пак Altair и ќе си додадеме некое пиво. Кое пиво да го додадеме? Ау, браво, ме погоди со Амстел. Супер. Quantity, имаме 50 скопско, така да внимавајте колку пиете. Еве, run mutation, ајде, Amstel ќе тоа дадаме. Amstel ќе имаме 150, супер. Провериме само база да видиме, што бидна со пивата. Еве ги скопско и Amstel додадени. Исто може тука да си додадеме нели, валидатори и слично. Е сега, тука, кај делот beer, сакам да ви покажам чисто таа моќта со ивентите. Имаме резолвер, кој што ги хендла сите работи поврзани со пивата. Тука имаме едно квери што ми вика дај ми ги сите пива. Return all beers. Супер. Имаме една мутација што вика add beer. Оваа мутација вика вака. Ти земи и нели, додади ги пивата. И во секое пиво може нели, сите да си нарачаме пиво. Е, сега, одиме кај... orders. Овие нарачки, бе, резолверот со нарачки, има една работа да зачува нарачка. За да зачуваме нарачка на пиво, ни треба user ID да знаеме кој колку пива испил. Например, Кристина, после кој ќе пише дека испила 10 пива, да се знае дека Кристина испила 10 пива, не да ги става шишињата на друга маса. Така да ни треба user ID и ни треба beer ID. Јас ќе одам во база да земам токму две такви работи. Така да ќе... Еве, ќе земам едно
бирајди и ќе додадам на мутација. Што се случува кога некој ќе нарача пиво? Ако јас нарачам пиво, значи треба да се минусира она квантити од пивата што го додадовме. Значи ако јас нарачам скопско, треба количината на скопско во фрижидерот да се намали. Така? Е сега не сакаме тоа да го хендламе одеднаш се. Еве beer ID, ќе ставиме и ми треба уште user ID, го земам ID-то од мојот user. Одиме Altair. Ја правиме нарачката, еве ја нарачката во база. Што пиво нарачавме? Значи, додадавме 50 скопско и 150 амстел. Ајде видиме сега да ги побараме пива. Одиме кај кверијата. Јас тука си ги додавам сите, така да се извинувам. Ама, нека седат тука. Еве ги пиват. На почетокот додадавме 50 скопско пива и 150 амстел. Така. Но што се случи? Пошто направив нарачка, јузерот Кристина испи едно скопско, така да, да, после скопско треба да пием, требаше амстел, ама оке. Веќе количината ни се намали. Ова го направи токму тој ивентот, што сега ќе ви го покажам чисто да го видите во код. Значи, што се случува кога ќе направам нарачка? Си имам фолдерот order, имам резолвер, кој што ми ги хендла моите нарачки. Овој резолвер што има работа? Вика, супер. Еве го импутот, order input, кој што има две работи, ама е поделено зашто и тие две ме нервираат да ми стоја таму. Така да има, тука испалуваме команда, значи се сие со CQRS pattern. Испалуваме команда, овој команд бас рековме мечира командата со незиниот хендлер. Пошто во order фолдерот, ако отвориме, имаме команда, имаме хендлер, имаме implementation. Односно дефиниција на самата команда. Овој команд бас ме чира кој хендлер на која имплементација одговара. И викам супер. Испалија командата add order со дадениот input кој што ти е даден и ти си го извалидира дека е ок, односно има user ID, има beer ID, има се што ти треба, супер. Терај. И викаме ако успешно запишеш во база рекорд, односно ако се тоа успешно пройде и ако има некаков резулт, испали го овој ивент, кој што се вика Update Quantity Event. Односно, ако успешно се направила нарачката, минусира ја количината на пиво за пивото со ID, тоа и тоа, во, нели, во ситуацијава за скопско. Така да за секоја нарачка што ќе ја правиме, освен што ќе се испали командата, ние ќе тригерираме ивент, значи од тука се тригерира, не го хендламе ние тоа овде. И овдека се случуваат едно чудо работи, а мој CQRS паттерн го прави тоа многу читко и многу елегантно, така да во резолверот вие немате логика. Таа логика е поделена во команди, во кверија, во ивенти, кои што си ја вршат целата таа работа. Така да ова е таа мок и ова е нешто што сакав да ви го покажам, што секој ден буквално го користевме, го куцавме и топло препорачувам кој сака да си поигра со малку чудна архитектура и чуден паттерн да проба. Особено оваа комбинација Nest со GraphQL, со CQRS, зашто одлично играат едно со друго. Да, они го... Да, да. Сега, овој ивент, бидејќи е поврзан со пивата, така, Update Quantity, нормално дека би стоел во делот Beer. Ева го, Events, ева имплементацијата, еве го хендлерот. Update Quantity, еве го ивентот што прави. Вика, прво, инстанцираме репозиториот Beer Entity, го взимаме ID-то што ни доаѓа како параметар во самата, во самиот ивент, викаме супер, од репозиторито го наоѓаме пивото со ID тоа и тоа, викаме ОК, зачува еден објект со новото quantity, кој што ги има сите пропертија на постоечкото пиво, ама quantity-то го менуваме, односно на тековното го намалуваме за еден. Пошто ферски е еден човек, по едно пиво може да нарачи у даден момент со една нарачка, не сакаме по пет и за другарчињат. И го зачувуваме новиот рекорд во база. И тоа е тоа. Буквално, понака, многу елегантно, многу едноставно, ама многу мокино. Така да, отприлика од демото, тоа е тоа. Одиме на презентацијава.
да се вратиме. Ми се изгаси нетот, така да, супер. Questions? Нечки аплауз ве молам прво за Кристина. Одлично беше, фала ти. Прашања? Здраво, Кика. Преживеав добре. Прво, супер презентација. Стварно ми се свиѓа темата. Сакав да те прашам за GraphQL. Пошто ако те разбрав добро, ова е пак сервер-сайт код за игра, за видеоигра. Ова е за платформа. Мислам, так. Идејата ние што правевме беше use case-от беше гейминг платформа. Така. И сега пак станува збор за нешто со многу корисници што цело време онака да. API пие пингови цело време. Да. Како се покажа GraphQL у поглед на скалабилност за перформанс онака цело време вака пингање? Прва работа, самата поделба на read операции со останатите направи целата работа да функционира одлично. Второ, значи самиот GraphQL, оно што е query го одделува, значи со query читаме податоци, тоа не е посебна логика. Со мутацијата правиме или други операции во база каде што менуваме или запишуваме рекорд во база. Самата првата таа поделба ја направи еден леер на оптимизација. Вториот леер на оптимизација што ние го продолживме во истиот тек беше CQRS. И таму е поделена логиката на read и write во база. Тоа направи уште поголема оптимизација баш на тоа. Кога ни дојдат многу юзери, да нема проблем, односно, буквално и базите не ги оптеретувавме и самата апликација не беше оптеретена заради тоа што си се поделија работите. Едно хендла read операции, едно хендла останатите операции. Така да многу, многу влијаеше на оптимизацијата овој CQRS патернов, што го продолживме како некоја дополнителна природна логика на GraphQL. Иако не мора да значи дека е така. Еве во некоја од слайдовите имаше GraphQL со сервисни класи, што е сосема окей. Така, однака баш паралелно сте направиле две муви со еден удар. Тука има неверојатно уиграно работеа заедно и неверојатно добар перформанс добивме на бекенд API со многу тешки ентитети. Имавме многу тешки ентитети, со многу филдови, многу пропертија. И затоа некако архитектурава ја одбра и супер излезе. Така, фала ти. Сега, Антонио. Фала ти. Одлична презентација. Сакам да прашам, користеше типови за валидација уште пред да стигне реквестот да се до контролери после во база. Дали во TypeORM, пошо видов дека TypeORM користите, имавте валидација на податоците пред да запишете во база нешто или се ослонивте целосно на оваа со типовите? На оваа со типовите, со тоа што користевме, значи и input типови за да се осигураме дали ги има точните податоци, односно точните филдови и плюс со класните валидатори од самиот NEST, го направивме тоа валидирање дополнително. Така да, значи, повторно имавме и од GraphQL една валидација со input типовите и класните валидатори кои што заедно ги уигравме и во тој дел за да добиеме секој пат валидно боди, валидна дата за да запишеме или апдейтираме юзер. За никогаш да немаме и буквално мислам дека не се случило никогаш да ни отиде онака, пошто имавме овие што ви ги покажав со 2-3 дури и 5-6 класни валидатори се малку, ние имавме едно чудо валидација ставени за другите работи. Можете да замислите за крипто, NFT, гейминг, што се не требаше за да провериме податоци. Така да, тие две ги уигравме и супер функционираа заедно. Следно. Здраво, супер презентација. Ја имам прашање околу query делот, бидејќи со GraphQL може да взимаш нели на пет нивоа надоле query-а. Како го решивте тоа со query па со query-а? Со оглед на тоа што дека ако одиш пет нивоа надоле треба пет команди да повикате. Да. Дали има некој начин да се избегне тоа? На пример да се направи join на сите тие табели или мора секој пат посебно да одите кон база? Одеше посебно, ама го направивме со лимитација на
на податоци, на колку податоци може, на пример лимити стававме, колку може да прочита во еден момент. На пример, доколку авторот има 200 книги, ние на прва зимавме, дај ми ги првите 10, првите 20 карикирам и понатаму со пагинација ги земавме останатите. Пошто и онака нема кај да прикажете вие 150 податоци или 200 од еднаш. Така да правевме со лимитирање, баш на тие GraphQL кверијата и шемите, стававме лимити и докаде да оди за да може да стигнеме до тоа пето ниво. Инаку кверијата во GraphQL имаат лимит. Така да со ние со нашите лимити се осигурувавме да не, нели, да не направиме overload на податоците па да не стигне нешто како што треба. Така да со лимитирање и да праќавме посебно. Здраво Кристина. Ова беше доста информативно за некој што нема користено GraphQL. Имам некои прашања во врска со операциите, слушнав fetching, слушнав мутација и на брзина на телефон проверив имаше една операција subscription. Дали тоа се користи толку често како другите две или нема потреба? Subscription многу поредко, искрено еве ние не најдовме ни еден use case. Да, ни еден use case не најдовме, чисто од примери што јас сум пробувала, односно следи промена на дата. Доколку најде промена на одредена дата во одреден ентитет, може да истригерира промени, односно да ги да го хендла тоа. Тоа е subscription. Кверито зема, чита податоци, значи се грижи за тие read операции, а мутацијата ги прави сите, односно create, update, delete операциите. А subscription гледа буквално дали има промена на дата и хендла, ја хендла токму таа промена. Ама нема потреба, предпоставувам, толку многу да се користи тоа така. Ние бе, во толкава апликација мислам дека ниеднаш не најдовме use case за subscription. Ивентите во CQRS, on the other hand, многу ги користевме. Пошто многу по-логично не доаѓа кај што ни треба, кога се случува нешто друго, и тригерира ивент и прати му нотификација на юзерот дека успешно сменил пасворд, например, и да се логира со следниот со новиот пасворд. Така да, фала ивентите во CQRS многу ги користевме, subscription GraphQL многу малку. Да. Океј, уште едно прашање имаме. Фала многу. Одлична презентација, Кика. Исто за некој што не работел до сега со Нест. Ме знае добро. Да, да, те барам по гласот, те познав, те барам кај си. Супер е презентацијата, до сега немам работено со GraphQL. Прв пат вака да некој да објасни во детали, меѓутоа се супер изгледа идеално, као топе GraphQL, дај сега ќе заборавиме на REST API, не постои више, супер ќе се свичнеме. 100% гарантирам дека сте се сретнале со некој недостаток и со некој проблем до сега. Така да би сакала да слушнам и малце околу негативната страна на GraphQL, дали сте имале некои конкретно проблеми при имплементација и уште едно прашање да се надоврзаме, пошто спомна табели, дури збореше, предпоставам дека работите со релациони бази. Дали сте имале ситуација кај што сте имале интеграција со нерелациони бази и како сте ја направиле? Ај ке почнем од второто, инаку исто е, без разлика што користите. Значи, јас имав пример направено со Mongo, исто функционира, само се знае како се зима дата од нерелациона база. Значи, исто како сервисна класа што би скомуницирала со нерелациона база, исто и командите и кверијата ќе го направат од страна на CQRS. Значи, буквално нема никаква врска во каков облик е датата. Ние имаме земано податоци од in-memory database, каде што се key value парови. Јас имав пример направено истиот сетап, само со Mongo, без проблем функционираш. Конс во однос на GraphQL, може би додека го интегрираш и додека го накуца сето тоа, пошто е со типови, малку знае да е досадно и да е комплицирано, ама кога ќе проработиш е супер. Исто спомна колегата со лимитациите, кверијата имаат лимит, така да секој пат треба да внимаваме на тие работи. Значи да знаеме, доколку имаме еве повеќе од 2-3 вгнездувања, да самите да ставаме лимити за да се осигураме дека секој пат датата ќе стигне како што треба и ние ќе го контролираме тоа дополнително, нели, лоадирање на податоците. Тоа би го издвоила еве како најголем недостаток на GraphQL.
Фала.